Грција сака да има добри односи и соработка со Македонија, но тоа не може да се постигне ако другата страна настапува со националистичко расположение, порача денеска од Белград грчкиот премиер Алексис Ципрас по средбата со неговиот српски колега Александар Вучич. Ципрас повторно ја обвини земјава за иридентизам и национализам. Тој посочи дека иднината на Балканот не може да биде обсесија и инсистирање на логика која во минатото скапо ги чинела народите од регионот. Των Βαλκανίων, γιατί ξέρετε, За да може некој да помогне во решавањето на еден проблем, има предуслов и двете страни да сакаат да се реши проблемот. Ако едната страна сака, а другата не, колку и да се обидува некој трет, не може да се реши проблемот. Не сакаме со соседните држави да имаме разлики и проблеми. Сакаме да ги решиме и надминеме разликите и сакаме да имаме соработка. Но сите треба да разберат дека соработката и решението на проблемите не може да се случат кога некој инсистира на иредентистички позиции и обсесии, кои покажуваат националистичко расположение кое не одговара на нашиот регион и духот на времето. На прашањето дали Србија може да помогне да се реши спорот за името, српскиот премиер Вучич истакна дека Белград нема да се меша во решавање на проблем непоканет. Тој рече дека доколку тоа биде побарано, а Србија е во можност, секако би помогнале во надминување на проблемот. Знаете, ми смо имали многу политичари во Србија. Знаете, ние имавме многу политичари во Србија кои сакаа да ги решаваат сите светски проблеми и секогаш беа многу паметни, само не успевавме да ги решиме своите проблеми. Не сум од оние кои ќе решаваат било чии други проблеми, особено кога никој тоа не го побарал од нас. Ние имаме добри односи со Грција, сакаме да ги развиваме. Денеска разговаравме за сите односи на Балканот. Мислам дека имавме добри разговори. Ние сме мала земја за да ја преземеме улогата на некој што решава големи светски прашања. Ципрас во Белград е заедно со шефот на грчката дипломатија Никос Коцијас. Ципрас и Коцијас денес имаат заедничка средба и со српскиот министер за надворешни работи Ивица Дачич, кој во новогодишното интервју за агенцијата Бета изјави дека Србија погрешила што ја признала Македонија под нејзиното уставно име, затоа што Македонија го призна Косово и го поддржува неговото членство во УНЕСКО. Дачич рече дека Белград во билатералните односи со Скопје и понатаму ќе го користи уставното име на Македонија, но дека мултилатерално ќе го користи името кое се употребува во ЕУ и Обединетите нации, поранешна Југословенска Република Македонија.